Во периодот што следи, градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков најавува реализација на повеќе инфраструктурни проекти, од кои дел од нив се во фаза на изградба, а за дел се очекува наскоро воведување во градежните работи. Како едни од позначајните, тој ги најави уредување на етно куќата во Зрновци, реконструкција на Домот на културата во село Зрновци, како и асфалтирање на улици во населените места. Во наредниот период општина Зрновци ќе започне со реализација на повеќе проекти. Во најбрзо време ќе биде поставена препумпна станица во село Мородвис, со цел да можеме да обезбедиме високата зона со рамномерно снабдување на чиста вода за пиење. Исто така ќе биде реконструиран културниот дом, овде се мисли на целосна реконструкција, промена на кровот, промена на сите дрвени прозорци и врати и изградба на фасада. Во Мородвис исто така ќе биде асфалтирање на улица во должина од 180 метри и со ова заокружуваме дека во Мородвис нема да имаме неасфалтирана улица. Понатаму во Зрновци имаме партнер уредување на етнопаркот. Тука се мисли на асфалтирање, изградба на паркинг простор, на пешачка зона, исто така за безбедно посета на пешаците, на граѓаните кои што ќе го посетуваат етнопаркот и повеќенаменското игралиште. Исто така овде имаме и поставување на фитнес зона на отворено. Оваа фитнес зона во главном ќе биде наменета за лица со пречки, меѓутоа исто така ќе може да ја користат и останатите граѓани. Станков додаде дека наскоро целосно ќе биде реконструиран и централниот мост Зрновци-Виница, за што на возачите на тешки возила ќе им биде олеснет сообраќајот на овој дел од општината.